Најголемата македонска музичка звезда Тодор Тошев Руевски беше роден денеска на 25 јануари 1981 година. Тој беше познат македонски пеач и една од најголемите звезди на балканската музичка сцена, каде што е доживуван како заштитен знак на Македонија. Својата музичка кариера ја започнал со настапот на Прилепскиот фестивал Милфест 1997 година, каде што ја победил изведувајќи ја песната Yesterday од Битлси. Патот кон звездите му го отвораат песните Пушти ме и остани до крај. Тој имал блиска соработка со голем број навијателни балкански и светски музички композитори. Се смета дека подемот во неговата кариера започнал по изведбата на песната «Твоите бакнежи на моите бели кошули» на Скопскиот фестивал во 1999 година. Во меѓувреме, тој ше станал дел од продуцентската куќа Авалон, каде што останал се до истекувањето на неговиот договор во април 2002 година. Во 2004 година бил прогласен за амбасадор на добрата волја на УНИЦЕФ. Негов заштитен знак е познатиот израз «Ве сакам сите». Со тебе подемен чадор да се стиснам, да сум среќен и јако на поја. Да беше жив, Тоше денеска ќе го славеше својот 40-ти роденден со своите песни, хумани дела и звезда, за секогаш ќе остане врежан во нашите срца. За жал, животот Тоше го изгуби на 16 октомври 2007 година во сообраќајна несреќа во Хрватска. Постхумано бил прогласен за заслужен граѓанин на Македонија. Денот на неговиот погреб, 17 октомври, бил прогласен за денот на национална жалост.